Жанета Вангели, родена во Битола, 63-та, е македонска сликарка, истакната авторка на инсталации, видео и филмски проекти. Дипломирала на Државната академија за уметност во Франкфурт на Мајна во 88 година. Живее и работи во Скопје, а моментално е професорка на Факултетот за ликовни уметности во Скопје. Творештото на Жанета Вангели се одликува со монументално строги и аскетско воздржани иконографски решенија, символизам и знаковност, интертекстуалност во кои се анализира односот минато-сегашност, идентитет, територија, мултимедијалност, концептуалност. Делото со поп-артистички рефлексии е посветено на Андреј Рубљов, најпознат средновековен руски живописец, а е инспирирано од неговата икона Исус Христос Спасител. Повеќе слојността на концептуалните дела на Вангели содржат различни критички исчитувања, а едно од можните толкувања на овој триптих реферира на тројната природа Господова, Отецот, Синот и Светиот Дух, при што преку минималистички контемплиран и знаковно редуциран пристап ја истражува духовноста и деидеологизацијата во современијето.